На православната екумена и се закануваат големи делби, откако Вселенската патриаршија, а понезе Александриската и Грчката православна црква ја признаа автокефалноста на Украинската православна црква. На тоа силно се спротистави Руската патриаршија и доби поддршка од Полската црква. Овој процес наскоро ќе продолжи и ќе донесе големи потреси во екумената. Меѓутоа, веднаш по Украинската црква, во Вселенската патриаршија наред доаѓа прашањето за добивање томос на автокефалност на Македонската православна црква, на што силно ќе се спротистави Српската патриаршија како голем поддржувач на Руската православна црква. Митрополитот Петар вели дека православните цркви, доколку се раководат според светите канони и 17-тото правило од 4-тиот Вселенски собор, тогаш ќе се решат сите прашања за автокефалноста на поместните православни цркви. Се додека гледаме во православието на прво место да ги ставиме националните интереси, да ги ставиме нашите државнички интереси, да ги ставиме нашите интереси кои се честопати под влијание на самите државни власти и така натаму и така натаму, не можеме ние да најдеме решение на тоа прашање. Јас од секогаш сум говорил, нашето прашање не е црковно, туку е политичко прашање. На наша штета национална е решено нашето политичко прашање околу името на нашата татковина и околу името на нашата нација и се оно што е македонски, така на така натаму. И од таа гледна точка повеќе никој не може нас да не обвинува дека ние поради некои националистички поводи и цели сме прогласили, односно сме ја возобновили автокефалноста на Македонската православна црква, зашто ние си имавме црква од памтиве. Ова прашање час поскоро ќе се надмине. Сметам дека многу се мудри и Вселенскиот патриарх Вартоломеј и Рускиот патриарх Кирил. Тие само треба да ги прифатат каноните онакви какви што се, а сите црковни правници треба да се изборат за правилата и каноните и за практиката во православната екумена по прашањето на автономијата и автокефалијата и прашањето ќе биде решено за еден ден. Се додека црквата потпаѓа под влијание на политиката, таа останува заробена во рамките на нејзините интереси, рече битолскиот владика.